Вака српскиот топ модел Александра Тасич на стартот на летото пред фотообјектив покажа што е инот костими за капење за оваа сезона. Близу крајот на летово седна со бекстејдж на летен муабет, што сака да прави на одмор за старт. Искрено волим мир, значи да се сунчам, одмарам, плевам и наравно да почитам неку књигу, али више мир, не да нешто причам, ипак идам но мора да се одморим и уживам, не да причам. Кога и каде ќе одмора по незините турбо ангажмани како модел? Свакако овој требам да идам тек на летување, била сам нешто кратко у Грчкој, али право летовање ќе тек ići негде у септембру када будам завршила со свим аранжманима. Мислам да ќе ići у Египат. Па некако ми е, кад е крај сезоне, највише волим тамо да идем, затоа што тад е време савршено и нема много луѓе и некако ми е тоа након баш за одмор најболје. Еден од тие ангажмани е соработката со Сара Фешен за актуелниот летен каталог, на која Тасич со насмевка се сеќава. И ако ја прашате дали би го повторила целиот процес, би рекла апсолутно да. Ама и тие и веруваат на Александра, затоа и незиниот став влијаеше врз одлуката за тоа која девојка ќе летува гратис благодарение на акцијата на Backstage и Сара Фешен. Од свих девојка кои се било у опции за Miss Bikini Сара Фешен кампању, одобрана е Бјанка Мелинова и задоволни сме јако затоа што девојка супер изгледа во купачен костим. Задачата беше да испратат фотка во костим за капање од последната колекција. Крајната дестинација грчка плажа во пар. Тако е, значи Бјанка има избор да иде са ким го жели, дали е тоа дечко, друг или другарица или некој од родбине, така да може повести кој го жели. Епа Бјанка Мелинова ти посакуваме летни мигови полни уживање.